сите Македонци по род, по определба и по државјанство, сакам да ве замолам, можеби сте случајни минувачи, можеби така нешто ќе ви привлече внимание, можеби циљано сте дојдени. Да сакам да се задржите малку подолго, да останете малку подолго, да дојдете ако може друг пат, поготово до младите луѓе се обраќам, мислам до сите генерации, но најпосебно до младите луѓе, затоа што иднината на нив останува. Да покажете дека не ни е сеедно, да покажете дека овој град, овие споменици, оваа инфраструктура е наша, дека не е на некој режим, дека не е на некој диктатор, дека нема ништо да се постигне ако се руши, дека нема никој од просечниот Македонец да добие ништо со тие досега издитени флоскули кои што се продаваат на големо, да ја виткаме кичмата, ние сме мали, ово е голем, Грција е моќна. Со самото ваше присуство вие ќе покажете дека ова е и ваш град, ова е и ваш споменик, ова е и ваша Македонија. Ако седиме дома и ако пишуваме по Фейсбук, нема ништо да постигнеме. Сега знам, си велите, нема да постигнеме ни ако сме овде ништо, барем ќе ве видат, барем ќе знаат дека вие не се сложувате со уривачката политика, а сте за градителска политика и за градење на соживот, разбирање и мултиетничка Македонија, не бинационална, не фашистичка, не талибанска. Ви благодарам, браќа и сестри, Македонија е вечна.